18 ноември е најзначајниот датум од историјата на Гостивар, кога се одбележува денот на ослободувањето на градот. Гостивар ја гради иднината како слободен град 77 години, благодарение на храбрите и пожртвувани учесници во Народноослободителната борба. Во чест на празникот, средношколци од гимназијата, под менторство на професорите Светлана Јовановска, Андријана Страшевска и Дејан Груевски, организираа пригодно одбележување. Одржаа историски час со читање на есеј, преку кој учениците се потсетија на настаните поврзани со историските текови до конечното ослободување на градот, како и на литературни творби посветени на Гостивар. Се вели дека историјата е сведок на времето и светло на вистината. Па затоа да отвориме историската читанка за настаните од тоа време, во чест на хероите кои го дадоа највредното, својот живот, за слободата. Во текот на Втората светска војна, во Гостивар и Гостиварско војувале партизански одреди: Мавровско-гостиварскиот партизански одред, Мавровско-кичевскиот партизански одред, партизански чети и единици кои воделе тешки борби со фашистичкиот окупатор и нивните сојузници. Во акциите за ослободување на Гостивар учествувале единици на 15-тиот македонски ударен корпус со 41-ва и 48-ма дивизија и 7-та бригада на 49-та дивизија. Во текот на НОБ Гостивар и Гостиварско, своите животи ги дадоа 322 активни борци и 158 жртви на фашистичкиот терор: Македонци, Албанци, Турци, Роми и други. Македонска земја слободна. Во залезот на невремето, слушајќи го гласот од минатото, новите Гоце и Даме партизански завет зедоа, македонска земја ослободија. Удрија по тие душмани клети, со своите солзи ги удавија, со маките срцето им го откорнаа, со својата крв земјата ја осветија. Заветот го исполнија, македонска земја ослободија. Еј, ти магична убавина! Еј, ти небо најсино! Еј, ти сонце најсветло! Еј, ти земјо херојска! Од корени твои изникнаа јунаци знајни и незнајни. Денес, под знаме на сончеви зраци, песната над песните ја пееме, во македонската земја слободна. Гостивар. Секој чекор по Гостивар е бесценет и вреден. Носи насмевки и топлина, зрачи со убавина. Кога Вардар свети под сонцето, не можеш да останеш рамнодушен. Ги слушаш приказните што ги раскажува, ја впиваш енергијата, се соединуваш со секоја уличка, куќа. Срцето знае, твојот дом е тука. Од време на време застани. Благодарам кажи на сите борци, херои, јунаци, кои со својата крв платија за оваа Божја убавина. Гимназијалците го заокружија чествувањето со положување на цвеќе на споменикот на народниот херој Чеде Филиповски Даме. По повод 18 ноември и Општинскиот одбор на Сојузот на борци организираше настан, на кој беа доделени признанија и плакети на поддржувачи и соработници, а беа положени и букети цвеќе.